Кумановцима ретка можност да се запознаат со познатиот писател и визионер Ниче Димовски Македон и да го слушнат неговото предавање на тема «Како да бидете креатори на собствените животи и како да ги остварите вашите соништа». Трибината која има за цел да ги мотивира луѓето да ја пронајдат силата во себе за да дојдат до посакуваните нешта, се одржа во малата сала при Кумановскиот центар за култура Трајко Прокопиев. Вечерашнава тема е «Креирајте позитивен живот за само 7 дена». Ке говорам за моќта која имаме ние луѓето. Ние имаме огромна моќ. И доколку станеме свесни, се разбудиме за нашата моќ, тогаш можеме да добиеме се што ќе посакаме во животот. Се зависи од нас самите и од никој друг. Ке говорам за нешто што е многу едноставно. Наноничен методот, а тоа е поврзување на истородни мисли кои се причина за создавање на точно одредена последица. Се што ќе посакате, доколку се фокусирате на тоа и го задржите доволно долго и верувате доволно долго во тоа, тоа ќе се оствари. Ниче Димовски Македон е автор на 6 дела, а љубителите на неговите креативни, возбудливи и корисни книги може да го очекуваат и седмото остварување. Јас имам 6 дела, седмото дело е сега при крај, според кој ќе се снима филм. Првото дело е сублимат на сите можни науки за да докаже мојата научна теорија, онаа парадигма која јас имам осознаено. Ние го напуштаме само физичкото тело, во суштина. Значи, ние никогаш не умираме како душа, како информација. Информациите одат негде во универзумот и продолжуваат да постојат во универзумот. Всушност тоа го докажуваат и повеќе научници. Двајца врвни научници застанаа позади мојата теорија, Стюарт Хемеров и Роджер Пероуз, кои од Аризона и од Оксфорд, кои кажуваат дека ние сме бесмртни во однос на нашите информации, во однос на душата. А седмото е при крај и тоа треба да биде еден поприлично интересен филм, љубовна приказна која се случува на Карибите. Трибината е во рамки на серијата Средби со читатели како дел од промотивната кампања која се реализира во неколку градови низ земјава.